Денес побаравме средба со нелегитимниот јавен обвинител, но тој не прифати средба со нас, се крие од нас. На таа средба сакавме да го предупредиме дека со непреземањето на дејствија против сторители на тешки кривични дела од областта на организираниот криминал, кој што ги прави председателот на владата, министри во владата и други високи функционери, може да сноси кривична одговорност за злоупотреба на службената положба и овластување, дело за кое му се заканува повеќегодишна затворска казна. Воедно сакавме во очи да му побараме да поднесе оставка. Понатаму, бараме јавното обвинителство да не извести и нас и македонската јавност дали на вистина постои одлука за забрана на јавно објавување на емитување на разговорите кои ги објавува опозицијата, бидејќи на официјалната интернет страна на јавното обвинителство таква одлука нема. Постои само сообщение од 3 февруари, кое е целосно, нејасно и нелегитимно, бидејќи во самото сообщение не постои образложение врз основа на која одлука јавното обвинителство го заснива самото сообщение. Доколку пак на вистина постои одлука на јавното обвинителство за забрана за јавно објавување и емитување на разговорите кои ги објавува опозицијата, врз основа на кој член, од кој закон е заснована таквата одлука? Доколку на вистина постои таква одлука, дали јавното обвинителство презело мерки против медиумите кои не ја почитуваат таквата одлука и доколку не презело мерки, зошто не презело? Бидејќи целата јавност знае дека ТВ Алсат, 24 Вести, ТВ Телма и многу интернет портали ги пренесуваат разговорите од опозицијата во нивните информативни програми. Доколку пак навистина постои ваква скандалозна одлука, за која што ние сме убедени дека не постои, бараме итно да биде повлечена, бидејќи е во спротивно со пресудите на Европскиот суд за човекови права, кои што се донесени во 91 година и со кој е поставен принципот дека откако информациите ќе бидат дадени во јавност, тие информации веќе не се важни за националната безбедност, не можат да се сметат за тајна и не може да се забрани нивното емитување. Или авторите не може да се казнат доколку ги емитуваат ваквите разговори.